taking a moment, although we are in a pandemic with COVID-19, to remember that we have other important issues that we should be addressing. And that includes climate change, food security and diversity, and environmental health. These are all long-term issues, and we believe we can work together and make things better. In 2010, our volunteers began the Environmental Working Group. So it's been 10 years now. And they've been working very closely with Ida Macedonia and the Apollonia Foundation. For a long time, together we have hosted an annual environmental conference. And so here we are today. We'll continue to work through the creation of a strong network of committed organizations and individuals such as yourselves that will push to advance this topic both in your local communities and with national policy. Агробиодиверзитетот ги опфаќа сите живи организми вклучени во земјоделското производство, но и видовите кои го поддржуваат истото. Овде спаѓа и еден многу битен сегмент, иако последен е наброен, но не е за занемарување. Тоа се традиционалните начини на одгледување на растенија и животни. Не е познато дека автохтоните сорти се најдобро прилагодени на условите на одгледување во одредена средина, и тие автохтони сорти најдобро се прилагодуваат и на различните видови на стресни ситуации, дали стрес предизвикан од биотички или абиотички карактер, и со самата можност за нивно прилагодување кон различни видови на стресни ситуации, тие не го доведуваат во прашање нивниот метаболизам, не го доведуваат во прашање динамиката на фотосинтеза. Еве еден пример на кој што работиме ние или би сакале да работиме заедно со сите актери во иднина. Значи, добивање на семенски материјал од Генбанката со цел бивно обновување, како и собирање на семенски материјал од стари сорти кои што имат донатори од локални земјоделци, кои што јас така ги наречувам последните чувари на растителниот генетски диверзитет. Нивно обновување, одржување и конзервација, водење на база на податоци со запишување на релевантните информации кои им се потребни на научниот и јавниот сектор. Потоа гарантен пристап и употреба на разновидноста на растенијата преку повторно воведување во ланецот на производство на храна. Значи, целиот целокупна стратегија ќе доведе до силна поддршка за обновување на семенскиот материјал од една страна во Националната генбанка, како и улеснителна околност за нив до пристап на информации и податоци. Добивме повеќе од 200 примероци од околу 50 стари локални сорти. Воспоставивме демонстрациони градини, каде што во истите ги обновивме повеќето од добиени сорти во 8 градови, значи Богданци, Струмица, Штип, Кавадарци, Битола, Скопје и Берово. Потоа воспоставивме соработка со повеќе научни, владени институции, како и здруженија на граѓани, со цел подигање на јавната свест за важноста на агробиодиверзитетот.